Говорна омраза на средствата за масовна комуникација има, но казни за сторителите или потикнувачите се уште нема. Ова е констатацијата на трибината Стоп за говорот на омраза на интернет што се одржа во Струмица во организација на невладината Метаморфозис. Ова невладина организација се обиде да ги едуцира новинарите и представниците на граѓанскиот сектор да разграничуваат што е говорна омраза, што дискриминација, а што клевета и навреда. Па да, за жал, македонската јавност е загадена со инфузија, некој еден вид на наплив на говор на омраза, кој што е феномен кој што многу прецизно и посебно се дефинира во правни рамки, а се работи за ширење омраза и поттикнување дискриминација кон одредени групи или кон представници на одредени групи со користење на, односно злоупотреба на средствата за масовна комуникација, односно слободата на изразување. Според Филип Стојановски од невладината Метаморфозис во Македонија, иако се евидентирани повеќе случаи во кои медиумите дозволуваат поттикнување на физичко насилство, дискриминација на одредени групи на граѓани по полови етничка припадност нема правна постапка ниту од полицијата, ниту од судовите. За жал, она што најмногу го поттикнува говорот на омраза во Македонија е неказнивоста. Значи, доколку институциите кои што се задолжени за спроведување на законите ја извршуваат својата задача во рамките на своите надлежности, тогаш би имале многу помала застапеност на говорот на омраза, бидејќи не само поттикнувачите, кои што тоа го прават како дел од нивните профитабилни активности, туку и нивните следбеници, луѓето кои што го примаат нивното влијание, видат дека на вистина законот се спроведува, пред се кривичниот закон, како што е, например, член 319, тогаш ќе имаме и многу поинаква обшта ситуација и обшта клима, во која што тоа нема да биде нешто нормално, туку ќе биде нешто што е и јавно осудено како криминал. Вакви трибини Метаморфозис планира да одржи во повеќе градови каде се пријавени случаи на говорна омраза.